Игри на среќа или така наречени лото игри се игри во кои учесниците имаат можност за добивка со посредна или непосредна уплата на одреден износ. Во овие игри резултатот зависи од случајноста или од независен настан во самата игра. Не очекуваме голема добивка, велат граѓаните на Штип, но различни се тие кога станува збор за тоа колку ги практикуваат во секојдневието. Па, да ти кажам, значи, нон-стоп играат. Јас сум покушал, значи, два пати, еднашка, два-три пати сум покушал со тоа работа, гледам нема оде више и откажал тие работи. Еднашка на капси прати на едно место, оно било наградна игра и за моите деца на име и то, се втеда да добијам, доби радио, ќерката пенкала, ја го прати на три имиња, двете добиме. Мислам дека 80 до 90% сигурно надеват се на таква луда среќа, ама таа луда среќа ќе ја ставим у наводници, тешка работа да се падне. Меѓутоа, еден ќе биде среќен, сигурно. Не, фала Богу, не очекувам и не играм и затоа не очекувам. И не мислам дека ќе добијам. Поголем процент од анкетираните граѓани за М-нет телевизија велат дека не ги практикуваат истите, но доколку некогаш имаат можност за добивка, средствата ќе ги донираат како хуман гест или ќе ги споделат со блиското семејство. О, дај Боже тоа, ама јас не играм, а ако добијам, тие пари ќе ги донирам на сите сиромаси. Ја не играм. Општо вака луѓето? Па играат. Па ќе купат станови на внуци, на деца. Па ако се паѓа нешто среќа, може да кажам, значи, може нешто да видам најшто се вика, али нема го тоа, нема шанса. Значи, има си лото, паѓа среќа, дека што има таму удари среќата, дека што нема, ако се падне на нас, тога ето ќе имаме друг живот. И можеме да успееме се што сакаме ние тоа. Нема шанса затоа што ја не верувам во тоа. Ако би играл и ако би добил, па прво да ви кажам, сигурно 10 до 20% ќе ги давам у добронамерни насоки, а второ што сакам, тоа е да ги вложам на ќерката да отвори една ординација. Според Законот за игрите на среќа, игрите се вид забава во која учествуваат поголем број на лица, во кои на учесниците покрај забава им се дава можност да остварат добивка во пари, предмети, при што крајниот резултат на самата игра не зависи од знаењето и умешноста на учесниците на играта. Игрите кои не се уредени со закон не се сметаат за игри на среќа и е забранета да се приредуваат.